Не постои екипа која што почесто играла со Еврофан Пелистер од Нексе во последните неколку години, без разлика што се менуваше нашиот ростер, Нексе е една константа во европскиот ракомет. Забележуваме дека и оваа сезона граби во Европската лига. Следува дуел од Сеха лигата, еве што очекувате и каков Нексе очекувате во Битола? Така, како што и сами кажавте, се не чека еден тежок натпревар со една одлична екипа која преферира динамична игра. Мислам дека Пелистер од овој натпревар ќе одиме на секој нареден натпревар на победа, така да ќе одиме и на овој натпревар на победа. Мислам дека она што го видовме во овој краток период, мислам дека имаме добри индивидуалци кои треба да ги вклопиме во добар тим. За тоа треба малце и време. Од играчите бараме борбеност, лавовска борбеност на терен и да го спроведат тоа што го тренираме овие пет дена. Што ќе им порачате на битолските влюбеници во ракометот за натпреварот? Па добро, Битола е најракометен град. Мислам дека во вторник ќе се покажеме во едно поинакво светло, со многу борбеност и со подобар ангажман и од страна на играчи и од страна на клупа.